кога Ковачки пишуваше за тоа како Славјанка со тродневни конкурси прима колеги наши на Војна академија. И јас го поддржав тогаш. Имаше и мое обраќање во кое точно поставив прашање и на Славјанка како мислиш тоа да го правдаш со тродневни конкурси. Као беше работата, сето тоа ќе се утврди кој и каде што правел и како правел, бидејќи, нели, кога сме веќе и во образованието и во армијата, треба да има, нели, законитост, како и се во државата. И самиот Мицковски зборуваше правда и правичност. И се еве му јавно прашање и до него, зошто не ја истеравте до крај работата за утврдување на одговорност за тродневни конкурси за неправилни избори во звања на претходните примени колеги? И бидејќи знам дека нема да одговорат, јас ќе одговорам. Затоа што потполно истото го прават во моментот и од идната недела ќе имаме нов колега, а после и нови колеги на Војна академија, под истиот принцип примени. Се се криеше и се ставаше под тепих, претпоставам таму некаде вторник, среда веќе Нацев ќе ни дојде како колега на Војна академија. И знаете како првиот, така вториот, па и третиот, е, ние кон тоа одиме. Во конкретниот случај не се работи за Нацев, не се работи ни за претходните колеги кои дојдоа во време на СДС. Се работи за непринципиелност. Ако треба да се вработуваат, тогаш дајте да одиме по закон. Ако тие правеле законски прекршоци, зошто ние ги правиме? Зошто ние го нарушуваме законот?